Секој нов ден поминат во транзитниот центар не носи поголемо нетрпение, неизвестност и разочарување, вели 29-годишната сирийка Агрин Јусуф, која заедно со уште 30-тина семејства остана заглавена во Винојук. Во бараката од неполни 10-тина квадратни метри спиеше незиниот син, 4-месечниот Јусуф, едно од бебињата кои се родија во кампот во овој 8-месечен период. Иако надлежните се обедуваат да ни обезбедат основни услови за живот, вели Агрин, сепак животот овде е многу тежок, особено ако треба да се грижите за новороденче. Многу е тешко овде. Еве, детето ми е болно и не знам што да правам. Го прегледа доктор и ништо. Многу се грижам. Не можам да спијам. Вознемирена сум секој ден. Би сакале да не однесат некаде. Било каде во било која држава. Овде сме оградени со жица. Не можеме никаде да одиме, исто како да сме во затвор. Во центарот и Нора Халили со сопругот и децата. Вели, ако не се промени ништо, најверојатно незиното трето дете ќе се роди тука. Таа е 5 месец од бременоста и вели дека добива здравствена заштита. Но сепак, поради условите во кои се наоѓа, неколкупати била во опасност да го изгуби бебето. Една недела бев во болница и ми пружија нега. Не можам да се пожалам. Предходно неколку пати бев болна и исцрпена и свесна сум дека ќе биде така. Нема ништо да се промени. Живееме во несоодветни услови. Јадеме иста храна, а поради ваквата состојба честопати и не ми се јаде. Немам апетит. Во Винојук има 61 дете бегалец. Волонтерите кои работат со нив велат дека децата веќе се навикнале на условите, а дел од нив почнале и да разбираат македонски. Како се викаш? Омар. Колку години имаш? 6. Во транзитниот центар е поставен и мал забавен парк за децата. А SOS Детско село, УНИЦЕФ и Министерството за труд и социјална заштита им обезбедуваат образование за колку толку да се оспособат, за да во земјите каде што ќе заминат да можат полесно да се вклучат, велат од невладината организација Ла Страда. Децата изучуваат јазици, односно германски јазик, македонски јазик, англиски јазик, математика, информатика и природни науки. Со другите деца во континуитет се работи, значи на ран детски развој. Сите деца кои што се тука во моментот во кампот се окупирани со различни активности. Познато е дека јужната и северната граница имаат прогласено кризна состојба, а во моментот западно-балканската рута е затворена и не функционира. Решение за мигрантската криза се очекува од Европската Унија. Дотогаш на мигрантите им останува животот во бараките, со надеж дека наредниот нов ден ќе им донесе нешто подобро.